Почитуван претседател со комисијата, амандманот е во насока на развивање на регионот, планинскиот регион помеѓу Радовиш и Штип, имено и од страна на Радовиш до планината Плачковица и од страна на Штип до планината Плачковица има постоечки патишта, асфалтни, меѓутоа сметаме дека и е потреба и желба на граѓаните кои гравитираат тука да се поврзат овие два патишта од проста причина што на овој потек од радовишка страна има некаде околу 650 вили, од штипска страна има стотина, неколку планински села гравитираат овде, сериозно производство на земјоделски производи, затоа што овој дел е како висорамнина на некој начин, прочуениот радовишки компир, граф и така натаму, развој на туризмот, развој на ловот, а пред се комуникација помеѓу овие две општини и на некој начин да помогнеме во тоа што значи модерно европско земјоделство, шумарство, преку развивање на регионот, рурални развој и така натаму и така натаму. Сметам дека ова се символични средства, станува збор за мала дистанца, а сериозна потреба на сите кои гравитираат кон овој пат. Благодарам. Ви благодарам.